Во болницата дојдов поради тоа што имав проблеми со дебелината, значи се борев неколку години со оваа дебелина и на крај со помош на мојот сопруг ја најдовме оваа болница и прекрасниот доктор Хасан. Презадоволни сме од него, од неговата, да речам, операција која што изведе на мене, од неговиот однос како кон пациент, доктор пациент. Благодарност многу голема до Џавидан, значи незината таа беше, да речам, како наш преведувач и она што не донесе до болницата. Операцијата помина многу добро, значи баш како што и очекував, помина супер, значи со мали болки нормално, меѓутоа помина супер. Доктор Хасан се потруди нормално да биде се тоа како што треба и ева, после вториот ден стојам, значи се движам, супер, значи операцијата помина многу добро, многу, многу добро. Благодарност нормално до доктор Хасан. И дали би го препорачала, нормално да би препорачала на секој некој што се бори со килограми и кој што не може никако да ги реши килограмите, значи да видат како е, да видат благодет едноставно, значи да се ослободат од вишокот на килограми, да се запознати со докторот кој што на вистина е многу добар во својата работа.